Како дел од годишната програма за работа на Обштинската организација на Црвен крст, Кочани секој последен четврток од месецот се одржува хуманитарна крводарителска акција, на која доброволно се пријавуваат волонтери од Кочани и регионот. Денеска до претпладневните часови крв даруваат 20 крводарители. Денеска Црвен крст на Република Македонија, Обштинска организација Кочани во соработка со Институтот за трансфузионна медицина од Штип ја спроведува 13-та акција за оваа година. Ова е редовна акција која се одржува секој последен четврток во месецот. Досега се собрани 26 крвни единици и ја заокружуваме бројката со 26 крвни единици. Ја искористам оваа прилика да изразам огромна благодарност до сите хумани граѓани на Кочани кои дојдоа, оделија дел од своето драгоцено време, да подарат од својата драгоцена течност, со која се разбира ќе се спасат многу животи. Имаме собрано крвни единици од сите крвни групи, и РХ позитивни и РХ негативни. Вакви хуманитарни крводарителски акции се одржуваат секој последен четврток од месецот, а паралелно со нив ќе се одржуваат и други активности кои се дел од годишната програма на Обштинската организација на Црвен крст.